Измените на Законот за заштита на укажувачите е од есенцијална важност за да ги заштитиме сведоците на Специјалното јавно обвинителство кои сакаат да соработуваат, вели првата жена на оваа институција Катица Јанева, по повод Меѓународниот ден на укажувачите. Свиркачи беа и обвинетите во случајот Пуч кои преку своите пресконференции објавија коруптивно и криминално десетгодишно владеење на една партија и одредени функционери, рече обвинителката. Талат Џафери ќе биде кандидат за претседател на Собранието на Република Македонија, потврди Бујар Османи за Порталп. Според Османи, Џафери е единствениот кандидат на ДУИ и парламентарното мнозинство. Доколку тој го помине гласањето за избор на претседател на Собрание, кое ќе се одржи следната недела, тој ќе биде првиот албански спикер на законодавниот дом. Георгиевски. Британската полиција денеска ја објави фотографијата на Халид Масуд, кој во средата прегази повеќе лица на Вестминистерскиот мост и уби полицаец пред зградата на британскиот парламент, пошто беше убиен. Полицијата исто така ги повика граѓаните да пријават доколку имаат некои информации во врска со него или со неговите соучесници. Досега се уапсени деветмина.